Битолската млекарница ќе вложи 9 милиони евра во наредните 5 години. Целта е зголемување на производството и квалитетот на млекото. За оваа цел млекарницата ангажираше експерти од Холандија, земјата која има најнапредна биотехнологија за производство на млеко во светот. Методија Куновски јавува. Зголемување на безбедноста и квалитетот на производите, поголема ефикасност во работењето, зголемување на производствените капацитети и млекопроизводството во земјата. Овие приоритети Битолската млекарница планира да ги реализира во следните 4 години, за што ќе потроши околу 9 милиони евра, а ќе користи техничка асистенција и искуства од холандски експерти. Пред се ќе работиме не само на квантитативно зголемување на суровината, односно откупот на млеко, него ќе работиме паралелно и со квалитативни активно, за квалитативно подобрување на млекото, пред се хемискиот, микробиолошкиот и квалитетот на соматските клетки. Искуствата од производството на млеко во Холандија треба да ја направат земјава лидер во млекопроизводството на Балканот. Експертска поддршка од Кралството ќе добие не само Бимилк, туку и фармерите кооперанти на компанијата. Со оваа согласност ние ќе успееме не само да ја помогнеме на компанијата, туку и на останатите, односно на фармерите. Ние ќе овозможиме пристигнување на експерти, конкретно за компанијата Бимилк, меѓутоа истовремено ние ќе обезбедиме експерти кои што ќе ги обучуваат и фармерите во овој регион. 9 милионската инвестиција на Битолската млекарница во повеќе и поквалитетно млеко ја диктираат новите трендови на светските пазари и желбата за присуство на Бимилк пред се на американскиот и европскиот пазар.